Исто место, исто време, само со нови совети. Добре дојдовте во емисијава Здравјето пред се. А еве со што денес ќе го задржам вашето внимание. Брзиот метаболизам е една од клучните работи за да ги изгубите вишокот килограми. Но не е само тоа важно, туку и здравјето на целиот организам. Потребно е да примените некои мали утренски ритуали и навики за на природен начин да го забрзате вашиот метаболизам. Да слушнеме. Брзиот метаболизам е една од клучните работи за да ги изгубите вишокот килограми. Но не е само тоа важно, туку и здравјето на целиот организам. Потребно е да примените некои мали утрински ритуали и навики за на природен начин да го забрзате метаболизмот. А еве, кои се тие? Започнете го денот со вежбање. На тој начин се забрзува метаболизмот и се согоруваат повеќе калории. Се раздвижува целото тело и не се таложат мастите. Одмор наместо тренинг. Во денот кој ви е исполнет со активности и постојано сте растрчани, наместо дополнителен тренинг, применете интензивен одмор. Опуштете се, ослободете го телото и оставете го да мирува. Така ќе согорите повеќе калории и нема да се чувствувате заморно. Изедете јаболко. Јаболкото е богато со пектин кој го потикнува метаболизмот. Добро е да го изедете пред да почнете со вежбање. Пијте вода секое утро. За да го ослободите телото од токсините, важно е да ги освежите бубрезите и да го зајакнете метаболизмот. Затоа пијте по две чаши вода секое утро, но и во текот на денот. Направете си зелен шејк. Измешајте келј, ленено семе и вода. Добро измиксајте го и дајте му го на телото, за да ја добие потребната енергија. Имајте позитивен став. Покрај здравите навики, важно е да имате позитивен став кој исто така го забрзува метаболизмот. Ако позитивно го започнете денот, ќе имате повеќе енергија за сите обврски и помалку стрес. Насмевнете се, направете ги вежбите и напијте се чаша вода за денот да ви биде одличен, а и да го забрзате метаболизмот. Истегнете ги мускулите. Кога ќе стигнете на работното место, неколку пати вдишете длабоко. И истегнете ги мускулите и протегнете ги рацете над главата. Ослободете се од напнатоста и притоа согорувајте калории. Најмногу се користи како зачината билка во кујната, но во продолжение ќе ги слушнете неговата употреба и значење за ловоровиот лист. Ловор како зачин, како лек или како венец, од секогаш бил незаобиколен во животот на луѓето. Гранчињата од ова медитеранско дрво со карактеристични лисја биле знак за најголемата чест и слава уште во античкото време. Венецот од ловор кој ги украсувал главите на победниците во Олимпијадата потекнува уште од питиските игри во Старата Грчка, која датира уште од 568 година пред Христос, а посветени се на богот Аполон. Легендата кажува дека дрвото на ловор се појавило на земјата поради невозвратената љубов. Аполон, грчкиот бог на сонцето, ја сакал убавата Дафне, но таа не го сакала него и еден ден, додека ја наблюдувал во падините на планината Парнас, Дафне го замолила нејзиниот татко да ја претвори во нешто, било што, само да не биде љубовница на Аполон. Незиниот татко ја повикал на помош божицата на земјата Геа, која ја претворила Дафне во стебло на ловор. Аполон долго време тагувал поради неостварената љубов, а ловорот е дрво кое е посветено на него. Ја символизира мудроста и славата. Во Грција главите на олимписките победници биле украсувани со венец од ловор, додека обичајот да се главите на хероите, поетите и победниците крунисани со венец од ловор датира уште од латинската култура и овој обичај се задржал до денес. Главите на многу луѓе кои ја пишувале историјата на светот биле овенчани со венци од ловор. Многу слики и скулптури покажуваат луѓе кои на главите имаат венец од ловор. Во уметноста има силна символика на успех, победа, јунаштво и ученост. Ловорот е зимзелена, мирисна, типично медитеранска билка, која потекнува од Мала Азија. Може да ја достигне висината од 8 метри.
цвета во текот на март и април. Листот може да се бере преку цела година, но најдобар период за берба е кон крајот на зимата. Најмногу се користи како зачинска билка во кујната и може да се користи и свеж и сув. Во нашата кујна просто е незамисливо да подгответе сарма, зелка или манџа, а да не се додаде во неа ловоров лист, а многу домакинки го додаваат и во супите. Ловорот го стимулира варењето, го подобрува апетитот, добар е за искашлување и има антиреуматско и антисептично делување. Како природен лек против реуматски болки, се користи етерично масло од ловор кое можете да го ставите во обично масло. 2-3 капки етерично масло од ловор ставете во пола литар топла вода и ова ќе биде одлично за инхалација. Против умор, за релаксација, доволно е да додадете неколку капки од ова масло во када. Поради неговото антисептично делување, ловорот е одличен против потење на нозете. Потребно е само да сварите неколку листови ловор во вода, со која покасно се мијат нозете. Ова можат да го користат и луѓе кои имаат проблеми со потењето на рацете. Во некои земји, водата во која се имаат варено листовите на ловор има етарско масло. Од ова билка се користи за кожни болести, па дури и како народен лек за псоријаза. Етеричното масло од ловор се користи во индустријата како додаток на детергентите, козметичките производи, производите за лична хигиена, но и во средствата за после бричање. Покрај тоа што има широка примена во индустријата, како народен лек и во кујната, ловорот е одлично средство за одбрана од молците. Гранките со осушени листови на ловор слободно можете да ги држите помеѓу работите кои можат да бидат нападнати од молци. Различните срцеви заболувања бараат различен тип на лечење. Затоа, во следниот прилог ќе слушнате превенција и лекување на срцевите заболувања. Последната недела од месец февруари светот ја одбележува како недела на борба против кардиоваскуларните заболувања. Истата е прогласена од страна на Светската здравствена организација со цел подигнување на колективната свест за чумата на 21-виот век. Во светот, околу 18 милиони луѓе годишно ја губат битката со животот како последица на овие заболувања. Целта на овие активности кои што се преземаат по повод оваа недела е ширењето на свесноста за здравиот начин на живење, како превентивен фактор од срцево-садови заболувања, од кои страдаат 60% од светската популација. Човековото срце е неверојатно издржливо. Станува збор за милиарди од чукувања во текот на просечниот човечки живот, но сепак, како и другите делови на телото, и срцето е изложено на оштетувања. Срцевите заболувања се разликуваат според природата и сериозноста. Можат да бидат минливи или хронични, постепени или ненадејни, тегобни или смртоносни. Некои облици на срцеви заболувања, тесно поврзани со прехранбените и другите животни навики, можат и да се спречат. Другите се последица на генетско наследство, инфекции или други фактори надвор од нашата контрола. Во просек од 5 американци, двајца ќе умрат од срцеви болести. Поради тие причини, секој ден умираат по 2500 луѓе. За среќа, бројот на смртни случаи постојано опаѓа, благодарение на подобрата медицинска нега и програмите за образование на населението за факторите за ризик. А еве ги симптомите. Повеќето од нив што ги поврзуваме со срцевите заболувања можат да имаат и друга причина. Наспроти тоа, некои облици на срцеви заболувања долго не предизвикуваат никаков ефект што може да се забележи. Чувство на стегање и болка во градите честопати е поврзано со ангина пекторис и срцев удар. Остра болка што боцка во градите е најчесто знак за перикардитис. Шумење, биење или забрзано чукање на срцето го нарекуваме треперење или срцеви палпитации. Отежнато дишење исто така може да биде симптом. Задржување на течностите во нозете, зглобовите, стомакот, белите тробови или срцето. Симптоми можат да бидат и вртоглавица, премаленост и несвестици. Морате да се обратите кај лекар.
Доколку почувствувате необична болка во градите, особено ако е трајна, или ако се повторува. Можна е ждригавица, но и срцев удар. Кај лекар морате да се обратите и ако почувствувате зачестени неправилности во ритамот на срцевата работа. Ако се јавува често и трае долго неправилната работа на срцето, може да биде знак за потешко срцево заболување. Исто така, треба да се обратите на лекар и ако одеднаш почувствувате вртоглавица, премаленост или изгубите свест, нарушувањето може да биде сериозно, дури и ако не станува збор за срцево заболување. Дали знаете што представуваат срцевите аритмии? Тоа се нарушувања на вообичаениот ритам на срцевата работа. Неправилностите се јавуваат во многу облици, од кои секој има своји причини и начини на лекување. Потешките аритмии се честопати последица на други срцеви заболувања, иако можат да се јават и независно од неа. Дознаваме нешто повеќе и за коронарните срцеви заболувања. Тие се најчестиот облик на срцеви болести. Станува збор за затегнување на коронарните артерии што доведува до забавување на течењето на крвта во срцето, а со тоа и до недостиг на кислород. Овие заболувања по правило се последица на атеросклероза, воспалителен процес што некогаш го нарекуваме затнување на артериите. Потешкото коронарно заболување на срцето може да доведе до конгестивен застој на срцето, обшта слабост на срцето што ја намалува неговата способност да пумпа крв. Коронарните срцеви заболувања можат да предизвикаат и болни напади на ангина пекторис, срцев удар или во најлош случај ненадејна смрт. Иако точните околности и причини за коронарното срцево заболување не се целосно разјаснети, најважните фактори за ризик се добро познати. Во голема опасност се луѓето кои во семејствата имаат историја на срцеви заболувања. Мажите се поподложни од жените, иако ни тие не се имуни. Возраста исто така е важен фактор и кај мажите и кај жените. Веројатноста за појава на срцево заболување значително се зголемува по 65-та година од животот. Диабетичарите исто така припаѓаат на ризичната група. Многу фактори на ризик можат да се намалат или сосема да се отстранат. Луѓето со висок крвен притисок или со високо ниво на лош холестерол заболуваат од атеросклероза и нарушувања поврзани со неа. Пушењето несомнено е работа на избор. Имајте предвид дека тоа значително ја зголемува опасноста од срцеви заболувања поради штетното дејство на отровните материи од тутунската чад врз крвните садови. Никотинот ја забрзува работата на срцето, што исто така има неправилно дејствување, бидејќи го оптоварува срцето со поголеми напори. Друг ризик фактор е веројатноста од заболување од срцеви болести да биде поголема кај дебелите луѓе. Нивниот вишок килограми дополнително го оптеретуваат срцето и крвните садови. Дебелите луѓе често имаат висок холестерол, тоа е делумно поради начинот на исхрана, но главно поради фактот дека дебелината е поврзана со нарушувањето на метаболизмот на мастите. Бидејќи физичката активност го штити здравјето на срцето и крвните садови, начинот на живење без многу движење исто така ја зголемува опасноста од заболување. Луѓето кои редовно вежбаат, по правило се послаби, имаат понизок крвен притисок и повисоко ниво на добар холестерол. Физичкото вежбање успешно намалува уште еден фактор на ризик стресот. Истражувачите ги дефинираат стресните состојби кои предизвикуваат реакција «бори се или бегај», односно психолошка подготовка на организмот со соочување на заканата, бидејќи организмот на крајот не реагира на ниеден од тие два начини. Се создава чувство на страф, беспомошност и губење на контролата врз состојбата. Иако стресот не е мерлив како ни неговото влијание на развојот на срцеви заболувања, постојат многу докази дека долготрајниот и потиснат стрес ја зголемува веројатноста за појава на срцеви заболувања и дополнително ги отежнува веќе постојните тегоби. Заболувањата на перикардот, односно срцевата надворешна обвивка, се поим што опфаќа нарушување на перикардот, обвивка која го обвиткува срцето. Едно од почестите заболувања е воспалението на перикардот. Најчестите предизвикувачи на перикардитисот се вирусните инфекции, разни заболувања на сврзливото ткиво како што се лупус или ревматоиден артритис,
или пак трауми на перикардот. Перикардитисот често се јавува по операција на отворено срце, а најчест симптом е собирање течности во перикардот. Со помош на стетоскоп, лекарот може да го открие карактеристичниот звук сличен на гребење, што се нарекува и перикарден тон. Акутните случаи се придружени со температура и остра болка во средиштето на градниот кош. Перикардитисот често се повлекува без какво било лекување или успешно се лекува со лекови против воспаленија. А во потешки случаи и кортикостероидни хормони. Понекогаш може да се изврши дренажа на срцевата обвивка. Заболувањата на срцевиот мускул, кој се нарекува миокард, се познати под заедничко име кардиомиопатии. Поради заболувањето, срцевиот мускул станува претерано истегнат, здебелен или крут. Меѓу многуте можни предизвикувачи на кардиомиопатијата се и болестите на сврзливото ткиво, наследните срцеви заболувања, нарушување на метаболизмот, реакции на одредени лекови, вирусни инфекции и отровни материи, како што е, например, алкохолот. Вистинската причина за кардиомиопатијата многу често останува непозната. Во секој случај, последиците се многу сериозни. Срцевиот мускул станува преслаб за ефикасно пумпање на крвта или неговата крутост го спречува полнењето на срцето со крв. Симптомите се болки во градите, отежнато дишење, отекување на нозете и зглобовите и вртоглавица. Кога кардиомиопатијата напредува до таа мера што предизвикува потешки облици на срцева аритмија или конгестивен застој на срцето, веројатноста за долгорачно преживување станува многу мала. Ненадејната смрт честопати се поврзува со заболувањата на срцевиот мускул. Доколку кардиомиопатијата навреме се открие и почне лекувањето, дали со лекови или со трансплантација, симптомите во голем број случаи можат да се стават под контрола, а затајувањето на срцето може да се спречи уште многу години. Кога се поставува диагнозата за срцевото заболување, лекарот пред се го замолува пациентот да ги опише своите симптоми. Врз основа на тие податоци и стандардиот лекарски преглед, лекарот ќе процени општата физичка состојба на пациентот, слушањето на работата на срцето, со цел да се откријат шумовите и другите звуци, што ги нарекуваат срцеви шумови, може да даде многу важни податоци за работата на срцето. Ако лекарот се сомнева на срцево заболување, ќе изврши на тамошни анализи за точно да се утврди што се случува со срцето. Првата анализа што се врши во таков случај е електрокардиограмот или ЕКГ. Бележењето на електричните активности на срцето, ЕКГ веднаш ги открива можните неправилности што би можеле да бидат извор на тегоби. Дополнителните податоци може да се добијат со снимање на срцето на рентген, различни техники на скенирање или ангиографија, посебни техники на рентгенско снимање на крвните садови и слично. Во случај на срцеви заболувања и конвенционална медицина и алтернативната медицина имаат свои предности. Ако се применуваат комплементарно, можат да бидат многу ефикасни во превенцијата и лекувањето на срцевите заболувања. Цел на конвенционалните методи на лекувањето пред се е стабилизација на состојбата на пациентот, долгорочната контрола на симптомите и кога е тоа можно, лекување на нарушувањето. Иако секогаш се препорачува соодветно приспособување на прехранбините и другите животни навики, основата на конвенционалната медицинска нега во случај на срцеви заболувања се лековите и хирушките зафати. Додека пак најсилната страна на алтернативната медицина е превенцијата. Природното лекување најголемо внимание посветува на начинот на исхрана, јадењето дополнителни количества хранливи материи, користењето на лековити билки и чистење на организмот со помош на физички вежби, одстранување на стресот и детоксикација. Иако некои срцеви заболувања не може да се спречат, овие облици на лекување може значително да ја намалат чувствителноста на организмот на одредени облици на болеста. Некои алтернативни начини на лекување се исклучително добро дополнување на конвенционалното лекување на срцевите заболувања. Болестите на срцето се водечки фактор за смртност во светот.
Состојбата не е поразлична и во нашата земја, каде годишно од срцеви болести умираат околу 12.000 луѓе. Или секој втор македонец умира од срце. Затоа, зголемете ја превенцијата преку регулирање на зголемениот крвен притисок и нивото на холестерол, како и одржување на нормална телесна тежина. Обидете се да јадете колку што е можно повеќе овошје, зеленчук и жито, а помалку солена, масна и пржена храна. Редовно вежбајте за да го зајакнете срцето и крвните садови. Доколку пиете алкохол, пијте во умерени количини. Се препорачува да се откажете од пушењето, да научите да го совладате стресот за тој да не ве совлада вас. Во следниот прилог ви нудам 8 комбинации за подобра храна и здравје. Слушнате кои се тие. Правилното комбинирање на одредени производи представува моќна заштита од многу болести, а и ќе го подобри вашиот изглед и вашата линија. Затоа, започнете да ги создавате оброците поумно, а не побрзо. Еве, кои намирници треба да присуствуваат во вашата исхрана? Зелен чај и лимон. Поздраво срце и помал ризик од рак. Зелениот чај и лимонот се две супер намирници кои треба секојдневно да присуствуваат во вашата исхрана. Добрата вест е што кога се консумираат заедно, нивната моќ се зголемува. Докажано е дека сокот од лимон води до зголемување на катехините присутни во зелениот чај, кои го намалуваат ризикот од срцеви болести и рак. Многумина цедат лимон во зелениот чај за да му го подобрат вкусот, а не знаат дека со таа постапка си прават уште едно добро, ја зголемуваат абсорбицијата на корисните антиоксиданси. Зелен чај и црн пипер, потенка половина. Истражувањата покажале дека црниот пипер ја зголемува абсорбицијата, зелениот чај го забрзува согорувањето на калории. Додадете половина кафена лажичка црн пипер во зелениот чај. Може би нема да ви биде особено вкусно, но мора да признаете дека оваа комбинација е подобра опција отколку држењето строга диета. Кајгана и црвени пиперки, помасна кожа. Црвените пиперки се одличен извор на витамин С, а истражувањата покажуваат дека жените кои консумираат повеќе витамин С имаат помалку брчки и поретко страдаат од сува кожа. Едноставно, додајте една исечкана пиперка во вашите јајца наутро и кожата ќе ви биде благодарна. Домати и брокули, силна заштита од рак. И доматите и брокулите содржат антиоканцерогени субстанции, но заедно нудат уште поголема заштита од рак. Истражувачите откриле дека оваа комбинација го забавува растењето на туморите на простатата, но се уште немаат објаснување зошто. Знаеме дека правото домати го забавува растењето на тумори. Знаеме дека и брокулите го прават истото, но ќе бидат потребни години за да дознаеме зошто. Домати и маслиново масло, цврста млада кожа и зголемен имунитет. Комбинацијата домати со маслиново масло е популарна затоа што е многу вкусна, но и многу здрава. Консумирањето на домати со маслиново масло ја подобрува структурата на кожата, ја зацврстува и го одржува нејзиниот младешки изглед. Освен тоа, истражувачите тврдат дека маслиновото масло ја помага абсорбцијата на ликопен, моќен антиоксиданс кој го има во изобилство во готвените домати. Житарки и сончоглед, подобар имунитет. Семките од сончогледот содржат токоферол, активна форма на витамин Е, кој во улогата на антиоксиданс ги заштитува клетките од слободните радикали. Со други зборови, витаминот Е помага во заштитата од рак и срцеви болести. Доволно е да ставите само половина шолја сончогледово сема во вашиот оброк со житарки, за да ја внесете препорачаната дневна доза. Увесна каша и јагоди. Поздраво срце! Увенот содржи две многу важни фитохимикалии, кои во комбинација со витаминот С од јагодите го намалуваат штетниот ефект. Благодарение на тоа се намалува и ризикот од појава на срцеви заболувања и ризикот од срцев удар.
Појадувате овосна каша и во неа ставете свежи јагоди. Ако немате јагоди, ставете друго овошје богато со витамин С, како на пример боровинки. Јаболка и брусница, заштита од глава до пети. Јаболката и брусницата се богати со антиоксиданси, но кога ќе ги споете заедно, добивате многу повеќе антиоксиданси отколку ако ги консумирате одделно. Заедно со јаболката, земете барем една рака сушена брусница за вашето тело да го искористи нивниот максимален ефект. Дали е обична настинка која поминува или пак е грип кој треба да се лекува? Да слушнаме во продолжение. Често се мешаат или се смета за едно исто, ако почнете да кашлате или да ви тече носот. Но зависно од неколку симптоми, може да препознаете дали се работи за обична настинка која лесно поминува, или за грип кој мора да се лекува. Во продолжение, ви нудиме 5 симптоми за тоа како да разликувате грип од настинка. Кога почнуваат првите симптоми? Првите знаци на настинка се јавуваат ден до два по контактот со вирусот и почнуваат со чешење и воспаление на грлото кое постепено се влошува. Грипот настапува брзо и нагло, кога за неколку часа го чувствувате целото тело како болно. Кои се најчестите симптоми? Болката во грлото и течењето на носот се први знаци на болеста која се појавува. И при грип, и при настинка, но со важна разлика. Кај настинката, проблемите со носот почнуваат откако ќе престане болката во грлото. Носниот секрет постепено станува пообилен, погуст и пожолт, а носот е цело време блокиран. Подобрување има дури после петиот ден. Кај грипот нема промена на носниот секрет, но кашлицата трае подолго, сува е и непродуктивна. Колкава телесна температура значи грип, а колкава настинка. Блокадата на носот и чувството на изнемоштеност, кои настануваат поради оптовареноста на дишните патишта кај настинката, предизвикува главоболка и треска. Кај грипот, симптомите се поинтензивни и телото останува приковано за кревет, што најчесто е предизвикано од температурата до 40 целзиусови степени. Кога треба да се лежи во кревет? Зависно од вирусите која предизвикуваат настинката, се разликуваат различни симптоми. Некогаш тоа може да биде слабост и треска. Лежењето не е необходно и личностите со настинка може нормално да функционираат. Кај грипот, симптомите се со црвени и насолзени очи. Кожата изгледа влажна и има висока температура. Болките во зглобовите, губењето апетит и исцрпеноста го принудуваат телото на лежење и минимален контакт со околината. И за крај дознајте колку долго трае настинката, а колку грипот. Врвот на настинката се случува 2 до 3 дена по појавата на симптомите, а најлошото поминува по една недела. Настинката би требало целосно да се повлече за 3 до 4 недели по заболувањето. Грипот го исцрпува телото, па болките и заморот може да се задржат неколку недели, понекогаш и месеци по првата појава на симптомите. Телесните активности во тој период стануваат потешки. Грипот го ослабува организмот и може да предизвика дополнителни болки во стомакот и мускулите. Доколку поради зараза, вирусот почнува да продира подлабоко во телото. Бактериите предизвикуваат воспаление на белите дробови. Ви благодарам за вниманието. Овде ја завршувам емисијата Здравјето пред се, а утре повторно во исто друштво. Бидете ми поздравени, се гледаме утре. Пријатно!